На 50-тиот ден од војната во Украина продолжуваат судирите околу Славјанск и Мариупол. Договорени се 9 хуманитарни коридори за евакуација на цивили од украински области кои се под руски напади. Најважниот брод на руската Црноморска флота, ракетниот крстосувач Москва, е тешко оштетен по експлозија. Агенцијата Интерфакс, повикувајќи се на информација од руското министерство за одбрана, пренесува дека експлодирала муниција на бродот по претходен пожар. Целокупниот екипаж бил спасен, а во меѓувреме се истражуваат причините за пожарот и експлозијата. Неколку часа претходно Киев објави дека рускиот ракетен крстосувач бил погоден од ракетна батерија на украинската морнарица. Бродот учествувал во првичните напади. Две третини од жителите на Киев, кои го напуштија градот на почетокот од војната со Русија, веќе се вратија дома, соопшти градоначалникот Виталий Кличко. Луѓе се враќаат секојдневно и покрај препораките, но ние не можеме да забраниме, можеме само да препорачаме. Украинскиот председател Володимир Зеленски изрази благодарност до Соединетите Американски држави за новиот пакет воена помош вредна 800 милиони долари. Тој им се заблагодари и за посетите на председателите на Полска, Естонија, Литванија и на Летонија. Змусите Росија шукати мир. Им благодарам на лидерите кои ни помагаат од првиот ден, тие кои не се двоумеа да дадат оружје, тие кои не се сомневаа во одлуката дали да воведат санкции. Американскиот државен секретар Ентони Блинкен изјави дека војната во Украина е далеко од завршена и покрај повлекувањето на руските војници од околината на Киев. Русија ги прераспоредува своите сили за да продолжи со нападите во источна и јужна Украина. Се обидуваме што повеќе да ја зајакнеме позицијата на Украина во преговорите и да го зголемиме притисокот врз Путин. Русија пак го предупреди НАТО дека доколку Финска и Шведска се приклучат на воената алијанса, таа ќе преземе акција на Балтикот. Не може повеќе да се зборува за статус без нуклеарно оружје на Балтикот. Мора да се воспостави рамнотежа. Русија до денес нема преземено такви мерки и немала намера. Финска и Шведска претходно направија голем чекор кон пристапување во НАТО, откако нивните премиери изјавија дека руската инвазија на Украина го промени целиот безбедносен пейсаж на Европа и драматично го обликуваше начинот на размислување во нордиските земји.